правено тоа, сме позбореле со семејството и брзо ќе добиете епилог. Не ќам ова медиумска кампања апропо ова изнаоѓање на решение. Значи, државата, владата, Министерство за здравство се посветени комплетно и ќе најдеме решение да му се помогне не само на Индов, туку на секој еден пациент кој има потреба за нас. Системско решение во ова техничка влада и предизборие не може да се најде. Значи, треба да се најде решение со кое ќе биде задоволен ова Индов и ќе бидат покриени трошковите. А за системско решение, после изборите ќе позбореме, треба од повеќе сектори зависи тоа.